Денеска потпишавме вкупно 7 договори за стипендирања и тоа со 20 студенти кои се одуцираат во областта на географско-информациони системи, тројца студенти на медицина и поеден на компјутерска технологија и на енергетика и екологија. Тие по завршувањето на студиите ќе бидат вработени во Министерството, односно во армијата, и се разбира ќе имаат можност веднаш да бидат дел од одбранбениот систем. Сметам дека секоја јака држава треба да вложува во здравството, што е мојата област, и одбраната на државата. Би сакал да ги охрабрам колегите на следниот конкурс да аплицираат. Ова представа прекрасна можност. Се разбира дека на секој треба да биде чест да може да служи во нашата токовина.